Почитувани граѓани, колеги, денес почнува петтиот ден како дебатираме за седмиот извештај на Европската комисија за напредокот на Република Македонија. Извештај за напредокот на Република Македонија, но за жал во многу поглавја во овој извештај се зборува дека нема напредок или дека има мал напредок, ограничен напредок, слаб напредок, одреден напредок, делумен напредок, нееднаков напредок, неравномерен напредок, умерен напредок. Само во 3 од 33 поглавја стои добар напредок. Но на почетокот, по целокупната дебата овие неколку изминати дена, дозволете да констатирам дека и покрај многуте спротиставени ставови и мислења, постои задоволство дека препораката е спасена. Препораката е спасена, но за жал таа е условена. Условена е со целосното исполнување на договорот од Пржино и со имплементирање на итните реформски приоритети, наведени во извештајот на пример. Единствено исполнувањето на договорот од Пржино и постигнувањето и постапувањето по препораките на Прибе ќе придонесе за воспоставување на основно ниво на доверба дека избирачкиот процес реално ќе отслика волјата на граѓаните и со тоа ќе се воспостави легитимитет на идната власт. Според тоа, според исполнувањето на овие критериуми и услови, Европската комисија дополнително треба да реши дали ќе ја повтори препораката за почеток на преговори на Република Македонија со Европската Унија. Минатата година, или извештајот за напредокот на Република Македонија за 2014 година, започна со констатацијата дека процесот на пристапот кон Европската Унија е во чорсокак, но оваа година констатацијата е дека нашата држава дополнително назадува. Со еден збор го добивме најлошиот извештај досега. Во самиот фокус на извештајот е политичката криза, односно извештајот констатира дека периодот за кој се известува беше под силна доминација на сериозната политичка криза. Несомнено, најголема и најтешка од 2001 наваму и дека таа криза се одразува во сите сегменти на живењето, односно во сите поглавја што ги обработува извештајот. Извештајот не само што ја констатира кризата, туку оди и чекор понатаму и ја лоцира вината за истата. Во извештајот се вели: скандалот со неовластено следење на комуникациите е вина на високи владини функционери и истиот открива нарушување на основните права, мешање во работата на судството, нарушување на слободата на медиумите, изборни неправилности, партизација и корупција. Зборовите кои се користат во извештајот навистина директно удираат во целта, посебно во деловите или поглавјата за кои Европската Унија и целата македонска јавност смета дека се рак рани не само на нашиот европски пат, туку се рак рани на тоа што навистина се случува во нашата држава. Остар е речникот во адресирањето на критичните точки. Се користи терминот на задување, и тоа во областа на судството, во слободата на говорот и во управувањето со јавните финанси. Се користи терминот сериозна загриженост за притисоците на власта врз граѓанскиот сектор, за партизација на јавната администрација, за селективното и пристрасно информирање и за недостатокот на уредувачката независност. Се користи терминот загриженост за селективната правда, за недостаток на независност на јавниот обвинител и антикорупцијската комисија. Се користи терминот нема прогрес во борбата против корупцијата и против организираниот криминал. Со еден збор се користат термини кои се јасни, прецизни и недвосмислени во објаснувањето на вистинската, односно фактичката состојба. За катастрофалните состојби во борбата против корупцијата, борбата против организираниот криминал, за слободата на изразување, за партизираната јавна администрација и така натака многу пати и досега беше спомнато во дискусиите. По тие причини, за да не се повторуваме, јас ќе се осврнам на делови од извештајот кои не беа или беа помалку спомнати, но се исто така важни. И тие се прецизно и детално обработени. Прво, поглавието 18, статистика. Тоа е важно затоа што врз основа на податоците што се обработуваат и објавуваат меѓу другите, и ние како пратеници носиме одлуки, ги тамелиме нашите тврдења. Еве што пишува таму. Останува загриженоста за состојбата со ресурсите во Државниот завод за статистика. Недостасува статистика поврзана со миграција. Главниот недостаток останува да биде недостатокот на актуелни податоци и расположливоста на податоци. Значи, останува за забелешката за неспроводениот попис. Економските, социјалните, образовните, здравствените, земјоделските, инфраструктурните политики,
за да дадат вистински резултати, мора да се базираат на ажурирани податоци. Од она што го имаме како информација, само ние и пак некои афрички земји во светот немаме спроведено попис. Следнава реченица изразува најголема загриженост во овој дел. Таму пишува, најслаба алка представува неусогласеността со Европската методологија ЕСА 2010, што се остава сумнеш околу вистинитоста и целовитоста, па и интерпретацијата на статистичките податоци. Колеги, ако врз основа на тие податоци се кројат политики, ако врз основа на тие податоци се води држава, ниту едно дотерување и штелување на податоците, ниту една важна моментално прикажана розова состојба, ама воопшто не е битна, ако на крај граѓаните и државата ги трпат последиците од таквите политики. Методологијата ЕСА 2010 исто така се спомнува и во препораката 3, а се однесува на подобрување на фискалната транспарентност. Таму го пишува Стенос. Во 2014 година владата го измени законот за јавен долг и им дозволи на државните предпријатија да поземуваат без гаранции. Како резултат на ова, бројката на јавниот долг ќе биде помалку транспарентна. Ова го потврдува нашиот сомнеш, што во континуитет го искажуваме дека висината на јавниот долг е повисока отколку она што се прикажува. Сомнежот постои затоа што не се достапни податоците за висината на долгот кој не е гарантиран, односно долгот на јавните предпријатија или акционерските друштва во собственост на државата. Во дело на социјална политика и вработување ќе зборувам за поглавието 18, но и за економските критериуми кои се поврзани со оваа проблематика. Во поглавието 19, јас искрено не можам да видам задоволен од тоа што го пишува таму, од едноставна причина што неколку клучни забелешки се повторуваат во континуитет во сите извешти. Прво, во дело на социјален диалог, довербата во партитниот и трипартитниот диалог е слаба. Капацитетот на социјалните партнери останува слаб, а нивното учество во креирањето на политиките и влијање се ограничи. Во дело на политика на вработување пишува, јавниот сектор и натаму е најголем работодавач, а во врска со ова, во економските критериуми, пишува, се смета дека јавниот сектор опфаќа 20% од вкупната работеност. Овдека зборот се смета дека е толку, ама вистинската бројка никој не ја знае, ниту ние, ниту Европската комисија. Односно, оние што ја знаат, се уште не ја сообштуваат. Еднаш излезе информација дека таа изнесува 185.000 вработени, после два дена излезе информација дека таа изнесува 125.000, според репрезентативноста што им се бара на синдикатите, таа изнесува 160.000, меѓутоа, колкава е точната бројка, се уште никој не знае. Да беше државна тајна, ќе разберетме, ама бројот на вработени во администрација никако. Главните коментари во поглавието 19 се упатени кон бавниот или неефикасен процес на имплементација на законите. Прво, кај трудовото законодавство, соработката меѓу релевантните институции е фрагментирана, усогласувањето на националното трудово законодавство со Европската унија е во рана фаза. Овие две реченици се повторуваат во сите досегашни извешти. Во дело на здравје и безбедност при работа, го пишува Стенот, Националниот совет за здравје и безбедност при работа не беше консултиран преминувањето на Законот за здравје и безбедност при работа, процесот не ја зема во предвид усогласеността со законодавството на Европската унија. И во политиките на вработување го пишува тоа што и покрај сите мерки за самовработување стои дека мерките за самовработување не го даваат посакуваниот ефект, односно пишува дека не е видлив ефектот. Второ, јавниот сектор и натаму е најголемиот работодавач. Заради времето, овде ќе завршам, иако има уште многу работи да се кажат, но ќе завршам со констатацијата дека ова извештај представува огледало на состојбата во нашата држава. Од досегашната дебата, мислам дека сите се согласуваме од тоа. Меѓутоа, тоа огледало ја одразува лошата состојба во нашата држава и затоа крајно време е да го спречиме назадувањето во сите области,
и конечно да почнеме да ги решаваме проблемите. Не само заради нашиот пакт кон Европската Унија, туку заради нас самите, заради квалитетот на нашиот живот овде во нашата држава.